Во ниту една општина од југоистокот на вчерашниот референдум не беше исполнет законскиот праг. Судејќи по податоците на Државната изборна комисија, најголема излезност имало во Дојран, дури 44,2% од запишаните избирачи. Од нив речиси 81,77% заокружиле за договорот меѓу Македонија и Грција, додека 12,66% против. Остатокот се брои како неважечки ливчиња. Нешто помала излезеност е во општина Гевгелија. Таму во текот на вчерашниот ден на изјаснување излегле 7621 граѓанин, што претставува 40,98% од запишаните избирачи. Од нив 83,5% биле за, 12,3 против. Трета општина по најголем одзив е општина Богданци. Таму излегле нешто повеќе од 37% од запишаните избирачи, или 2551 граѓанин. 88,66% биле за, а 9,40% биле против. Во Струмица вчера гласале 36,59% од запишаните избирачи во единствениот избирачки список, или на избирачките места излегле 17.987 граѓани со право на глас. Од нив, 88,96% се изјасниле позитивно, што претставува 16.001 глас за договорот, додека 7,39 против. По излезеноста во Струмица се вбројува и општина Конче. Таму на референдумот 2018 излегле да гласаат 36,55%. Од нив 92,25 се изјасниле за, а 4,47% против. Остатокот е за неважечки ливчиња. Во Валандово на референдумско изјаснување вчера излегле 3264 граѓани, што претставува 32,74% од запишаните граѓани со право на глас. Од нив 86% биле за, а 9,7 против. По Валандово, судејќи по одзивот на гласачите, следува Василево, каде вчера на изјаснување излегле 29,83%, што во бројки претставува 3117 граѓани. Од нив 89,2 биле за, додека 201 глас биле против, што претставува 6,45%. Во Радовиш вчера на референдумот се изјасниле 6996 граѓани, што е 28,86% од запишаните граѓани во единствениот избирачки список за оваа локална самоуправа. Од нив 6331 граѓанин или 90,5% се изјасниле за, додека против биле 5,72%. Босилово е на претпоследното место по излезеноста на вчерашниот референдум. Вчера на гласачките места излегле 24,80% или 3028 граѓани, од кои 90,2 биле за, додека 5,9 против. Најмала излезеност на вчерашниот референдум низ општините од југоистокот имаше во Ново Село, само 16,97%, што во бројки значи дека вчера гласале 1913 граѓани, од кои 91,8 биле за прифаќање на договорот, а против се изјасниле 5,02%. На вчерашното референдумско изјаснување во југоистокот има и неважечки ливчиња, кои отпаѓаат на процентуалната разлика за или против од вкупниот број излезени граѓани.